По итна постапка на владина седница се донесоа измените на низа закони од различни области со кои ќе се регулираат казните, информира владиниот портпарол Александар Ѓоргиев. Овие закони треба да се усогласат со законот за прекршоци. Законските измени ќе бидат доставени до собрание каде се очекува да бидат изгласани по итна постапка. По донесувањето на законот за прекршоци од страна на собранието, институциите веднаш започнаа со процесно усогласување на своите материјални закони со овој системски закон и денес на седница на владата беа усвоени над 20 на закони од различни области, земјоделие, труд и социјална политика, економија, финансии и царина, кои што офаќаат над 80-90% од најчистите прекршоци кои што се случуваат, тие веднаш ќе бидат испратени во собранието на тамошно изгласување со цел што побрзо да се создаде правен амбиент за да може да се ползуваат ефектите од намалените санкции за стопанските субјекти. Измените на законот за прекршоци со кои драстично се намалуваат казните ќе го растерет бизнис секторот од високите трошоци. Ке ги подобрат условите за стопанисување и ке отворат дополнителен простор за раст и развој на предпријатијата. Санкциите се нивелираат согласно економската мок на компаниите, што е од огромна важност за микромалите и средни предпријатија. Предвидени се три критериуми: приходот, бројот на вработени и поведението на фирмите. У игра влегува институтот опомена, што значи дека за посетни прекршоци прво ке се оди кон укажување на грешката, а дури потоа ке следува казна. Со овој закон се излегува во пресрет на барањата на граѓаните и на фирмите, при што се обезбедува принципот на правичност и целта за намалување на трошоците за работа на компаниите. Измените ги поздравија бизнисмените и стопанските комори.